Одложените натпревари од Првата и Втората футсал лига на Македонија поради големата трагедија во Кочани се закажани, истите ќе се одиграат за да се комплетира колото кое беше отворено претходната недела. Во рамки на Втората футсал лига треба да се комплетира 16-тото коло, каде во понеделник Каршијака ќе игра со Конзуле, а пак Овче Поле против Победа од Прилеп, додека пак во вторник Кардаку ќе игра со Кораби. Од оваа коло се одиграни три натпревари. СЕУ Универзити со 10-4 го декласираше ССК Скопје, Балкан го доби лидерот Мал Ајакс од Штип со 6-2, додека пак Кратово беше убедлив против Партизан Југ од Брвеница со 8-0. Во Првата футсал лига треба да се комплетира 14-тото коло, каде во понеделник Железарец на домашен терен ќе игра против Клими од Кавадарци, Осогово во Крива Паланка против Бутел, а пак колото ќе се комплетира во вторник со меч меѓу Кеги Моби и Јувентус Рава во Велес. Од оваа рунда се одиграни два натпревари. Лидерот Форца со 10-3 го декласираше тимот на Црна Река, а пак Шкупи загуби од Проект со резултат од 4-6.